Добро дојдовте во новото издание на Терапија дискусија. Тоа што беше карактеристично за серијата минатата недела е непојавувањето на Милена на сесиите за прв пат по една година. На што и да е последица, што и да се дешава, можеш ли да го решиш тоа? Но затоа имавме можност да го видиме разговорот на доктор Терзиев со неговите деца. Неговата керка му кажа на кој начин разбрала за неверството на незината мајка и побара од него сето тоа што побрзо да се реши. Неговиот поголем син исто така дозна за неверството и ја обвини неговата мајка, дека од секогаш била напорна. Ако ме прашаш мене, јас мислам дека имаш право на малку забава. Владо се појави со добри вести, дека неговата суспензија во Арама завршила и дека сега ќе биде инструктор за млади војници, иако неговиот предизвик е секогаш да е на терен, подготвен за нова акција. Доктор Терзиев го прашува дали може да се соочи со нова траума во која повторно би одзел невин човечки живот. Ти грешиш, доктор. Јас не правам грешки на служба. Ивана ја открива мрачната тајна од незиното детство. На 7-годишна возраст била сведок на прељубата на незиниот татко со една од манекенките и повторно ја обвинува мајката дека е таа виновна што тоа не го видела пред незините очи. Но длабоко во себе ја чувала тајната за неверството, бидејќи знаела дека тоа може да значи крај на бракот за незините родители. Доктор Терзиев и посочува дека таа тајна е најголемиот терет кој го носела со себе во текот на годините. Еден ден си отидов дома порано од школа, губевме часови. И го видов татко ми со модел у спална. Знае он дека си го видела? Да. Зана на сесијата му признава на Гент дека имала афера со незиниот шеф, дека нежностите на Гент довеле до тоа неверство. Гент хистерично се смее и истакнува дека одеднаш цел терет што го носел му паѓа, бидејќи постојано очекувал дека тоа Зана еднаш сигурно ќе го направи. И покрај промената која ја направил кај себе, сватил дека таа не е задоволна со тоа. Сега осеќам само тага. Тажно ми. Тажно ми е за тебе. Кај Вера, доктор Терзиев и Ана на почетокот постојано зборуваат за нивната керка. Вера смета дека со тоа бегаат од проблемот кој постои меѓу нив. Ана пак истакнува дека доктор Терзиев не е одсутен од нивните животи една година, туку цела деценија. По инсистирање на Вера, на крајот со погледите вперени еден во друг, започнуваат разговор за нивните проблеми. Никад не си дозволив да бидам вистинската јас. А тоа не може да биде по твоја вина. Изминатиот месец и половина Нетерапија ни представи карактери кои некои повеќе, некои помалку се успешни во своите професии. Дел од нив говореа за проблемите кои ги имаат на работното место, за притисоците, нееднаквоста во третирањето кон останатите. Така доаѓаме и до денешната тема – нееднаквост и стереотипи на професионален план. Во серијата на Терапија имаме можност да се запознаеме со силни жени, тоа се всушност карактерите кои што ги запознаваме секој ден и кои што имаме можност да ги гледаме изминатиот месец и половина. Тука со нас денеска се и гостите во студиото на Терапија дискусија, Ирена Јакимовска, која што е собственик и генерален менаџер на компанијата Confi-Angel, и Бранимир Јовановиќ, економист и моментално советник на министерот за финансии. Добро дојдовте во емисијата. Добре ве најдов. За почетокот ќе започнеме со прашањето нееднаквоста и стереотипите во професионалниот живот. Ирена, можеме да започнеме со вас. Стереотипи кои што се присутни во општеството во моментов и колку тие се присутни кај нас. Во принцип, јас секој зборувам во името на Confi-Angel и во моето лично име и нашето искуство во компанијата, така да многу малце
зборувам за туѓите искуства. Од причини што сметам дека доколку имаш нешто да кажеш и да направи промени во општеството, тогаш да го кажете. Значи, затоа ги користам само искуствата и примерите на Конфи-Ангел. Такво нешто во просториите, под покривот на Конфи-Ангел не постои. Јасно и децидно, дури имам подпишано и етички код, документ во кој што се декларирам себе си и тоа го декларирам пред институциите на јавните институции во Македонија, институциите под кои што сме предмет на инспекција од страна на странските партнери или странските купци, кои што те захтеваат да потпишеш таков етички код, каде што јасно и децидно се декларираш дека не постои никаква дискриминација по никаков однос, родов или каква и била однос. Така да тој тип на стереотипи се изоставени во просториите на Конфи-Ангел. Меѓутоа, дефинитивно верувам дека во Македонија и во индустријата и во бизнес секторот дека постои одреден стереотип во однос на родовите разлики, мада сепак сакам да потврдам и да кажам дека верувам дека ние не сме толку конзервативно општество и дека не е толку како што е во Европа и во Америка истакнато и каде што има голема родова разлика, поготово во однос на надоместот на приходите или вреднувањето на трудот на различните родови припадности. Бранимир, колку нееднаквоста ги раѓа стереотипите кај нас? Колку е тоа карактеристично? Па не знам дали нееднаквоста ги раѓа стереотипите, можеби, но повеќе мислам дека и двете, и нееднаквоста и стереотипите се одраз, манифестација на нешто што стои на иста работа, тоест дека иста работа стои зад двете работи, и зад стереотипите, и зад нееднаквоста помеѓу мажите и жените. Мислам дека добар почеток на оно што сакам да го кажем било оно што кажа Ирена пред малку, дека какви се разликите во примањата помеѓу мажите и жените во Македонија споредено со останатите европски земји. Истражувањата покажуваат дека, анализите поточно, дека во Македонија жените заработуваат во просек околу 18% помалку од мажите за иста работа, за исти квалификации, исто образование се. Секогаш ќе земете исто, жена заработува 18% помалку од мажите и тоа е негде на средината во онако се земе помеѓу европските земји, па дури светските. Просекот за ЕУ е околу 15%, значи жените заработуваат околу 15% помалку од мажите во ЕУ, но има голема разлика помеѓу одредени земји, например во скандинавските земји и во некои други земји кои што се да кажеме потака рамноправни. Разликите помеѓу мажите и жените во примањата се околу 5%, односно жените заработуваат до 5% помалку од мажите. Но имате од другата страна некои други земји каде што разликите се над 20%, 25% и слично. Кај нас Бранимир рековте дека е околу 18%, а европскиот просек е 15%, така? Да, европскиот просек е 15%. Така што во тој поглед стоиме онака. Не сме најлоши во Европа, но далеко од тоа дека сме најдобри. Она што, да кажеме, беше позитивно кај нас, е тоа што во социјализмот практично немаше разлики во примањата помеѓу мажите и жените. Тогаш сите има слични плати и воопшто немаше разлики помеѓу мажите и жените во примањата и тоа не е само мој личен став, него тоа е нешто што студиите го кажуваат. Но она што најмногу загрижува е тоа што ние во овој период од 25 години успеавме практично од едно општество кое што имаше практично скоро родова еднаквост, можеби не била скроз, не сме имали никогаш скроз родова еднаквост, но имавме прилично добро стоевме во тој поглед. Во овие 26 години успеавме од едно такво општество да стигнеме до ваква состојба каде што жените се стојат толку лошо. Тука особено и најзагрижувачки сушност според мене е тоа што ваквото назадување особено изразено во последниве десетина години. Има еден индекс на Светскиот економски форум за gender equality, тоест еднаквост помеѓу родовите, и тој индекс опфаќа неколку категории, како еднаквост во образование, еднаквост во примања, еднаквост во политичка инволвираност, или не знам како да го преведам точно на македонски, значи неколку аспекти опфаќа. Македонија стои прилично добро кога е во прашање еднаквоста во образованието. Жените во Македонија се дури подобри во образованието од мажите, но Македонија стои доста лошо, тоест прилично лошо, не најлошо, но доста лошо, кога е во прашање економската еднаквост, затоа што во Македонија жените заработуваат помалку од мажите, имаат слично иста невработеност, не се значи повеќе невработени од мажите, но имаат многу повисока неактивност. Жените кај нас не се активни на пазарот на трудот, така наречен, односно не бараат работа. Значи не е проблемот дека тие не може да најдат работа повеќе од мажите, туку едноставно не бараат работа, седат дома. На што се должи тоа?
Тоа се должи, дали може само да ја завршим, Да, мислам може, ќе се апсолутно. навратиме на ова. И најзагрижувачки е третиот индикатор, кај во индекса, тоа е политичката застапеност. Тука Македонија стои особено лошо, многу полошо отколку во првите два индикатора. Значи, жените во политиката во Македонија стојат многу полошо отколку во другите европски земји. И најдобар пример е ова што се случи, не знам, на претходните избори. Од 80 и нешто градоначалници, само 6 се жени. Слично е и со, не знам, министерските позиции слично. Значи, и тоа не е само сега, тоа секогаш било така во Македонија, но дефинитивно се влошува ситуацијата во последниве години и на тој индекс на И да не се светските... единствени 6 градоначалнички воопшто. Како? Да не се единствени 6 градоначалнички. Како мислите единствени? До сега во Македонија или претходно имало? Мислам дека имаше Да, претходно, имаше, да. ама не сум 100% сигурен точно колку. Но она што е најзагрижувачки, ако го гледаме во индекс, е тоа што Македонија назадува во последните 11 години. Например, денеска сме околу 70 и некој место во светот, до околу 150 земји. Во 2006 година бевме 23-то место или така нешто. Значи во рок од 10-11 години ние успеавме да назадуваме за 40 места. Зошто? Да се навратам на прашањето зошто, го поврзувам сега што кажав со прашањето што ми го поставивте, зошто е таква состојбата? Затоа што последниве години, веројатно сите 26 години од независноста, но особено во последниве 11 години, во Македонија се водеа такви политики кои што беа практично против еманципација на жената, односно против влијање негативно за еднаквоста на жената. Сетете се само на забранувањето на правото на абортус. Абортусот кај нас практично се направи невозможен, што е едно од најлошите работи кога е еманципацијата на жената во прашање. Сетете се на сите оние политики дека местото на жената е во домот, таа треба да раѓа деца, многудетни семејства, многудетност, сите тие работи. Сетете се на сите оние во политиката дека жената не треба премногу да се меша и слично, така што тоа е во суштина основата на ова. Исто така многу релевантен и актуелно прашање поврзано со ова е, например, барањето, иницијативата за продолжување на мајчинското отсуство за 18 месеци, продолжување од 9 на 18 месеци. Многу жени, всушност самите бараат да се продолжи мајчинското отсуство, породилното отсуство од 9 на 18 месеци, но тие практично не сваќаат дека со тоа што се продолжува породилното отсуство, жената се обезмоќува, се прави помалку моќна, односно се влошува нејзината позиција во општеството, односно наместо да се еманципира, жената назадува. Зошто? Затоа што тука станува збор за породилно отсуство, не родителско отсуство, значи жената треба да седи дома 18 месеци наместо да работи, додека мажот работи. И вие ќе имате ситуација кога мажите, и тоа практично го перпетуира овој проблем на тоа жената да седи дома и ништо да не работи, да не заработува, и да го слуша мажот, да се грижи за домот и да раѓа деца, а мажот да ги прави сите оние други работи, да заработува и да ги носи одлуките. И затоа е тоа толку штетно, затоа штетна таа еден од аспектите зашто е штетна таа политика, но што сакам да го кажеме дека многу жени сами ја загриза таа јадица, сметајќи дека всушност тоа ќе им ја подобри состојбата на нив, а всушност тоа само ќе им ја влоши состојбата на нив. Практично ние сме во таква ситуација кога општеството е на некој начин навикнато, да кажам, дрогирано веќе, и заради тоа што е толку дрогирано мора уште да зима некоја полесна дрога, без да зима некоја таква дрога не може да функционира. Сакам да кажам дека практично кога се прашањата на жените во прашање стоиме прилично лошо. Ја тука би дополнила кој е начинот, како денеска, што понатаму за да се надмине потребата дури од лесна друга. Сметам дека суштината на проблемот може да се донесе до одредено ниво преку самите работодавци. Односот на самиот работодавец спрема евентуалната родова разлика. Значи, работодавецот да не воспоставува никаква родова разлика, да ги третира подеднакво и двата пола во однос на вреднувањето и во однос на можноста за изградување на кариера во компанијата. Тоа е едно. Втор начин, пред малце разговаравме што направила Тереза Меј. Тереза Меј иритирана уствари од фактот дека BBC телевизијата, која што е јавна, мисламе државна телевизија, таа на некој начин е работодавец, осознава дека водителот на Добро утро Лондон и Добро утро Англио зема поголема плата него ли водителката. И покрај тоа што работат иста работна задача. Иритирана од тој факт, носи закон кој што му овозможува на
јавно презентирање на податоците. Имено, секоја компанија која што има над 200 вработени има обврска јавно и транспарентно да ги објави на својата страна платите на вработените и нивната позиција, независно од половата припадност, и на иста таква страна од страна владина страна. Поентата не е тоа дека владата ќе може да интервенира на приватниот сектор и да му наметнува која плата ќе биде исплатена за одредена работна задача. Поентата е во тоа што се најдуваат во позиција да се наруши авторитетот и интегритетот на таа компанија доколку објави информација каде што жената е далеку помалку платена. Значи, не е случај само во Македонија. Јас не ја знаев позицијата дека имаме 18% помалку исплата на жени, пошто во нашата компанија, само што туку ги добив информациите, податоците... Како ситуацијата ке вас вие како Во работодавец? моментов имаме некаде околу 1000 вработени, од тие 1000 вработени на цело ниво на фабриката, 52% се од машкиот, посилниот пол, така? Немате така. Тоа уште еден стереотип. Се надевам да шега беше кажам. Го кажам, да. И 48% се од понежниот пол. Принцезичките. И, во однос на лидерските позиции, имаме 19 лидерски позиции или одредени лица кои што се задолжени за одредени сектори, од нив 9 се од понежниот пол, женски припаднички, а останатиот број 11 се машки. Значи, односот тука е 58-42. И генерално во однос на платите не постои апсолутно никаква разлика. Значи, правото на можност и остварувањето, вашето остварување во однос на работните задачи е подеднакво за сите и само зависи врз основа на вашите способности и каде вие сакате да се најдете. Она што ни јас како работодавец им помагам на жените да можат да се остварат во својата кариера во Конфи Ангел и да имаат соодветен надомес и да бидат подеднакво клучни и битни за сопственото семејство. И покрај тоа што голем дел од овие 9 жени менаџерки се мајки, се реализирани како мајки и како сопруги. Да прашам, вашето однос кон мајчинството, и при вработувањето, особено при тоа што овде имаме ситуација дали во наредните 5 години планирате семејство. Дали знаете дека компанија, тоа е неблагодарно да го прашаш некој човек. Да, тоа е лично, приватно, така. Која што декларира себе си дека секој ден има крофни, тоа е богатство. Освен за тежината, секако, пошто секој кој што има принова носат крофни, за мене е тоа најголемото богатство. Так. И голем дел од тие жени кои што се на одредена позиција, одговорна, верувајте, често пати дури и го намалуваат боледувањето. Од причини што сакаат да се надоградуваат и да бидат подобри во својата професија и во континуитет да се едуцираат. Значи, тука главна клучна улога е фактот што јас како работодавец ги поддржувам несебично, им помагам во одредени моменти. Често, многу ретко имаме прековремени сати, значи генерално мојот став е дека вие сте успешен ако го завршите својата работна задача во еден временски период од нормални од 7 до 8 сати. Так. И тој му возможува да можат да се фокусираат и на работата и на семејството. Нормално имаме безпрекорно разбирање. Вчера имаш на самитот 2025 прекрасно излагање на една македонска бизнисменка која што вели едното детенце ми е тука денеска со мене, меѓутоа другото е болно. И вика дел од мојата енергија и размислување е таму. За такви ситуации имаме големо разбирање, им помагаме несебично да може да се реализираат и како мајки. Так. Ирина, дали сте имале случај, например, да некого, значи, буквално бремена девојка да дојде да побара работа, која што всушност би ја работела за само 6 месеци, па потоа вие да ја дадете породилно или знаете дека законски не смееме тоа да го правиме. Така? Меѓутоа има некои многу поклучни работи од законот. Тоа дали се декларирате дека сте човек или не човек. Значи, нашите постулати како компанија се да бидеме етични, морални и најчовечни во нашите намери, пошто филозофијата на компанијата ние градиме компанија која што ќе постои после нас. Стварно е неетичко кога некого кој што имаме вработувани луѓе кои што биле веќе трудници. Така. Зошто? Така. Значи... Зошто? Голем дел од нив ви кажувам дека и тенденциозно и самите го намалувале своето право на породилно отсуство, а 9 месеци врват. Мислам, стварно брзо врват и сосема тоа е основно право на жената и не смееш ти тоа да ја го скратуваш.
Бранимир, ние имаме ситуација во која што во моментов се делат некои професии на женски исклучиво, некои се делат исклучиво на машки. Нашите предци претходно, ние разговаравме со Ирена за ова, дека порано се дело на Шнајдер и Даскал, односно деле како учител. Денеска ние во современото општество немаме воспитувач во предшколска установа, како што и многу ретко, јас можеби знам 1 до 2 примери на наставник од прво до пето оделение. Од друга страна па имаме карактеристични само машки професии каде што е нетипично жената, иако да речеме како возач жената во ЈСП или како такси возач не беше толку стереотип дека жена може да биде тоа. Али за машките, например, стереотипот дека не можат да бидат, да речеме, учители или воспитувачи во предучилишната возраст. Па, тоа е интересно прашање и всушност ова прашање покажува дека проблемите, позадината на проблемите не е само во оние економски политики што се водат моментално, она што претходно јас го дискутирав, него дека прашањето е многу посложено и дека во игра се и културните фактори, односно сите оние стереотипи, верувања, убедувања, кои што навики, начини на однесување, кои што тешко се менуваат, односно се пренесуваат, да кажеме, од генерација на генерација, од луѓе на луѓе. Тоа е едноставно во економијата, тие такви работи се нарекуваат култура. И вие можете да водите сега скроз најемансипаторни економски политики, економски политики што ќе водат кон тоа жената да има еднаква состојба со позиција со мажите на било каде во општеството. Меѓутоа, се додека не промениме културата, односно начинот на размислување на луѓето, нема да има големи ефекти. Така што ова се пред се културни фактори, делумно културни, не целосно. Тоа што не знам, учителката секош таа позиција секош е за учителка. Секош се гледа како жена, не се гледа како маж. Сега, она што е тука интересно, например, за мене не е толку голем проблем тоа што нема толку мажи во тие позиции, него за мене посериозен проблем е што оние позиции што се, да кажам, поплатени во општеството се ексклузивно резервирани за мажите. Жените таму немаат достап. Мажите имаат пристап до овие позиции. Ако сака маж да биде учител во градинка, тој може тоа да го направи. Никој нема да го спречи да го направи тоа, но тој не го прави тоа затоа што на него му е достапно тој да биде нешто друго, некоја друга работа која што е поплатена во општеството. Кои се тие обично професии? Па најплатени професии се, политика, бизнисот, посебно оние високи позиции, и во тие, значи тие се двете најмоćни позиции, менаџерските позиции, тие се двете најмоćни позиции во било кое општество, политичките позиции и менаџерските позиции во компаниите, и тие секаде во светот се ексклузивно резервирани за мажите. Скоро и да немате, не знам, директорка на голема светска компанија која што е жена. Скоро и да немате претседател на држава која што е жена. Многу се ретки таквите примери. Но окей, не е само за нив. Исто и за некои други позиции кои што не се толку, да кажам, моćни, но поентата ми е дека тука жените завршуваат во овие нископлатени работни места, позиции, заради тоа што немаат пристап до овие повисоко платени позиции. Немаат пристап до овие повисоко платени позиции затоа што мажите некако си ја држат, си ја чуваат позицијата што има таму. Тука сакам исто така да се надоврзам за оно што каже Ирена во врска со тоа како компаниите се однесуваат кон некоја трудна жена или слично. Ја всушност тука проблемот не го гледам во компаниите. Како економист, јас сум образуван и верувам во тоа дека целта на компанијата е да прави профит. И тука не треба да имаме илузии, не треба да имаме илузии. Целта на компанијата не е да биде морална, да шири добрина во општеството, не. Целта на компанијата е да прави профит. И таа ќе прави се што може само за да остри повисок профит. Почитувајќи ги законите. Сега, тука доаѓаме до тоа, до улога, до практично до тоа кој ги носи законите. Тоа е државата. Значи државата ги поставува правилата на играта, државата ги носи законите и се додека државата овозможува компаниите да ги третираат жените поинаку од мажите, компаниите тоа ќе го прават. Например, кога една компанија треба да избере помеѓу жена, која што е, да кажеме, бремена или има потенцијал да биде бремена, и маж кој што нема потенцијал да биде бремен за едно работно место, за компанијата е рационално да го избере мажот, затоа што ако ја избере жената ќе ја напушти работната позиција по некое време, заради што компанијата ќе има трошок. И затоа за жената е рационално за компанијата е рационално да го избере мажот. Зошто е ова така? Затоа што законот моментално предвидува
не предвидува родителско отсуство, него предвидува породилно отсуство. Ако имате вие закон, и секој работодавач знае дека ако вработи млада жена, постои голема шанса таа да иде да остане бремена и да отсуства од работа 9 месеци. Го нема истото тоа со мажот. Ако ви имате ситуација кога имате задолжително родителско отсуство, значи и маж и жена мора да користи, не знам, 6 месеци исто. Така. Без можност да биде помалце кај мажот. Ја кога ќе се соочам со тоа да бирам жена, млада жена која што може да биде бремена и млад човек кој што има Исто иста може, веројатност да. да биде татко, јас нема да го преферирам повеќе мажот. Ќе имам значи иста. И за мене ќе биде рационално да изберам ако да го изберам подобриот од двајцата. Без разлика дали е машко или женско, да. Да, затоа што за мене веројатноста да и двајцата да ја напуштат работата по некое време е иста. Така што фирмата веќе нема да го има тој трошок. Значи првото според мене зошто третманот е ваков е тоа што државата се однесува така, односно законите се такви што едноставно ги дискриминираат жените, а второто, веројатно уште поважно е што жените сами мора да се изборат за нешто. Спомнав на почетокот, наједнакви во поглед на мажи и жени се скандинавските земји. Исланд, например. Исланд, не знам, при 30 на години имаше еден штрајк на жените, кога сите жени го напуштија работното место и излегоа на улица. 700.000 жени имаше на улица во Рејкјавик, ако не се лажам. Може би претерав со бројките, но многу жени имаше на улица во Рејкјавик. Системот целосно беше блокиран. И можете да замислите нешто такво во Македонија? Се додека и ова не се окей се однесува, се го кажам како пример за жените, но е генерален проблем за било која борба во општеството. Се додека оние кои што се угнетени не стана да се борат за своето, не можеме да очекуваме некоја промена. Ова се однесува и не знам, и за работниците кои што се не знам експлоатирани на работно место, и за не знам етничките малцинства, и за сексуално маргинализираните лица, за било кој. Секој што е опресиран во општеството мора да стане да се бори за своите права и кога ќе стане да го направи тоа, тогаш ќе може да има промена. Тоа го видовме всушност и кај нас последниве години. Студентите кога станаа студентите се побунија против законот, дури тогаш владата се повлече од носењето на законот. Морам да демантирам. Први, не се слаживам дека компаниите мора да работат за чист профит, дури кога влеговме во новиот милениум и размислував, а тоа што јас стварно немав ни идеја дека треба да ја бидам предузимач или основач на ваква компанија, размислував пошто ќе биде препознатлив овај нов милениум. Секој милениум си има своја карактеристика по етиката и морала. Доколку вие преку вашето општење и постоење или правење на некоја институција не направите промена и на општеството, чистиот профит е ирелевантен. Вие сте сиромашна компанија. Дури нашите, вие сте во Министерство за финансии, слободно можете да ги видите резултатите наши кои што потврдуваат и покрај тоа што имаме високи морални и етични вредности. Да, бизнисот не е социјална категорија, меѓутоа постулатите ни се такви, ние вадиме одлични профити. Значи сме профитабилна компанија, пошто целта на постоењето е профитот, меѓутоа не да биде суров профит кој што ќе биде само за потребите на основачите, истиот да биде реинвестиран и во основниот капитал на компанијата, а тоа е човекот. Едно. Второ, за да ви дополнам, да, се сложувам. Од тие причини ја спомнав иницијативата на Тереза Меј дека државата може преку одредени регулативи да го дополни и да го надмини тој гап помеѓу родовите разлики, меѓутоа сепак клучни се работодавците и односот на работодавците, а се сложувам дека треба да го се смени пристапот на жената спрема општеството генерално. Еден од начините како тоа да се надмине е првенствено да се надмине разликата меѓу луѓето генерално која што е направена во Македонија. Се до тогаш додека не направиме соодветна колективна свест, ние нема да можеме да ги надминиме тие разлики. Значи, треба преди се да се запрашаме себе си што можам јас да направам како промена за себе и за институцијата во која што работам или општеството, а потоа да очекувам и од општеството. Во нас е одговорот и само уште нешто да дополнам во однос на високите позиции. Значи, компанијата е етаблирана, секоја компанија си има свој тип на менаџирање, тоа си е дефиниција, самата компанија си ја прави, кај нас имаме 4G. 4G
припаѓам јас, другиот менаџер од компанијата, другиот управител од компанијата, поради тоа што сум мешовит капитал компанијата, и имаме менаџери на компанијата, тоа е Билјана Андреевска, која што е финансов менаџер, незината юрисдикција се финансите, и Јане Џорески, кој што производството е негова юрисдикција. Значи, укажува 50-50 со однос на високи позиции и високи примања. Можноста на жената секаде подеднакво иста и зависи само во конфиангел зборувам. Јас сум таму одговорна и моите промени во општеството можам да ги правам само преку конфиангел. И мене ми е драго што можам да влијам позитивно и како пример. Таму можностите ви се неограничени и зависи само од вас и каде вие сакате да бидете утре. Само кратко, за да не се разбереме. Значи, ја не викам дека секоја фирма е таква. Се разбере дека има фирми кои што ќе бидат општествено одговорни, етични и све тоа, но не може тоа да биде, не може сите фирми да бидат такви. Секогаш ќе има такви фирми, но тие се исклучок, не се правило. Правилото е дека повеќето фирми едноставно не се такви. И за мене тоа е, значи ја тоа не го користам како навреда некој за фирмите или не знам што, него едноставно за мене тоа е како нешто аксиома. Мора да бидеме свесни дека е тоа така, како што не знам, работата на докторот е да ги лечи луѓето, така работата на фирмата е да прави профит. Се разбира, почитувајќи го законот. Каде ќе ги реинвестирате тие профити? Дали ќе ги реинвестирате во луѓето кои што ви се основен капитал? Нема Добро, тука прашањето е дали фирмата размислува на долгорок или на краток рок. Значи, јас пак ќе кажам. Да, некои фирми размислуваат на долгорок. Значи, нашата филозофија е точно таа колективна свест и формирање на компанија која што ќе постои после нас. Многу е тешко промена на менталитет и на начин на размислување, меѓутоа па затоа некој ве поставил на таа позиција за да се. Како еден директор може да биде општествено одговорен? На секаков можен начин, верувајте. Поготово во Македонија, во овој временски период, можноста да биде општествено одговорен е огромна. На секаков начин. Повторно ќе кажам, тргајќи од себе, доколку вие дури и пијарството, како пијарство лично, јас го сметам одговорност за мене, доколку можам нешто да променам. Ако не со своето презентирање или дебатирање, ако не направам макар и промил промена, немам суштина зашто тоа би го правила. Секој ден ние имаме можност да бидеме општествено одговорни. Меѓутоа, клучот, за да може да ја дефинираме таа филозофија, дефинитивно се вработените внатре и работа со нив. И несебично да се знае да се застани за нив. Луѓето, верувајте, тоа е маса. Која сте меѓу таа маса, некогаш се исплашени од претходните ситуации кога биле злоупотребувани, кога не биле доволно вреднувани, кога не му биле остварувани нивните основни права. Луѓето не веруваат. Затоа е многу клучно враќање на таа колективна свест да почнат преди се да си веруваат во себе, независно дали припаѓате на машкиот или женскиот пол, па потоа да почнат да се враќаат, да не веруваат во системот. Мора да ги вратиме тие вредности назад. Че Бранимир, истото, како еден директор на фирма може да биде општествено одговорен? Па не, директорот може да биде одговорен исто како што може да биде секој друг човек. Меѓутоа, мојата главна поента е дека не е проблемот индивидуален. Не е проблемот во одредени лица кои што се однесуваат на овој или на оној начин, него проблемот е системски. Ние живееме во таков систем кој што ги прави практично сите овие работи. Не е дека луѓето се лоши, па луѓето заради тоа ги прават овие проблеми, туку системот е едноставен таков. Океј, системот секогаш е составен од луѓе, зад системот секогаш стојат луѓе. Меѓутоа има разлика помеѓу она што е индивидуално и она што е системско. Значи тоа е мојата поента. И она претходно прашање што и затоа мислам дека не треба да зборуваме за тоа како еден менаџер може да биде, туку за системот. Во врска со претходното прашање кога ме прашавте машки и женски професии. Интересен феномен тука е што секаде во светот имате такви работи, таква подела. Машки професии и женски професии. Анекдотален пример. Ја работев како студент, кога бев на магистратура во Англија, работев во домови за стари лица. 90% од вработените таму беа жени. Немаше таму мажи што работа, тоа беа се жени. И учевме тогаш, баш бев на магистратура, имавме еден предмет кој што се ги третираше овие прашања. Учевме дека Англија, Британија, не знам, во 70-те или не знам точно кога, имала баш такви политики, државни политики за вклучување на жените на пазарот на труд, односно за активација на жените и практично субституција на она што жените веќе го прават неформално дома, без да бидат платени, со отварање на такви работни места на кои што жените ќе идат формално на работа, ќе добиваат плата и слично. Сите жени, генерално, се грижат за своите родители. Сега зошто жена како жена да се грижи само за нејзиниот родител и да не зима пари за тоа,
и да седи дома по цело време, кога може да се направат домови за стари лица и таму ќе бидат нели возрастните лица и жените ќе таму да работат. Значи има ли такви политики? Поентата ми е дека проблемот не е само кај нас, него таа поделба на професии е насекаде во светот и прашањето е зошто е секаде така. Мојот одговор е дека поентата е во тоа што живееме во патриархален систем, во патриархално општество. Општество во кое што мажите се главни, мажите владат и жените се од втори ред. И тоа мораме да го сватиме, значи мораме да се бориме на сите начини против патриархатот. Многу интересен феномен, феномен кој што може да ни покаже како треба да се бориме против ова е исто еден друг податок. Значи кажав дека од прилика на светско ниво генерално просекот за разликата во примањето помеѓу мажите и жените е околу 20%. Значи во сите земји во светот, ако ги земете во просек, жените заработуваат 20% помалку од мажите за иста позиција. Многу интересен феномен е тоа што кога ќе ги земете жените, кога ќе ги земете луѓето што се во синдикати, вклучени во синдикати, разликата во примањето е само околу 9%, 9-10%. Значи ако жените се организирани, се вклучени во синдикати, тогаш тие заработуваат многу повеќе отколку што би заработувале претходно. И тука доаѓаме до она како да се бориме против патриархатот со организирана борба. Значи мора луѓето да се организираат пред се работниците и на тој начин да ги не знам дали знаете дека матријатот уствари бил основа на Македонија. И не само на Македонија, на било која, мислам, луѓето живееле во првобитните заедници, голем дел од времето луѓето живееле во матриархат. Може би треба да направиме некоја промена и во однос на нормално мајката како мајка е клучна во процесот на васпитувањето на детето. Може би пристапот да се намали сите ние, јас сум васпитувана дека треба да се пројави некој си потенцијален сопруг кој што ќе биде посилен, похрабар од мене, кој што ќе ме штити, такво нешто мислам дека повеќе не постои. Може би тој пристап тука треба да се направи мала промена во однос на васпитувањето во семејството генерално и второ промена на цртаните филмови. Ве молам, Пепелашка не повеќе, пошто стварно ни направила големи фрустрации, пошто принцот стварно го нема, верувајте. Многу е тешко да се најде принцот. Треба поинакви, похрабри жени. Суштината, правото е подеднакво. Ние сите се раѓаме под ова небо и ги имаме истите можности за живење. Сите сакаме исти работи. Страјката е кај сите иста. Не постои разлика. Во самата серија Милена е успешен анестезиолог, не е атрактивна девојка. Колку интелектот, значи стереотипот за интелектот наспроти физичкиот изглед. Знаете на што мислам? Значи ако некој физички добро изгледа, не значи дека добро може да ја заврши работата. Дали таков стереотип во Македонија постои? Добро, ја на пример конкретно сум на еден начин збунувачки делувам, пошто сум плавуша. Така да никој не очекува од мене дека би имала некоја си емоционална интелигенција и обично мојот пристап на почетокот е си чутам, јас гледам реакцијата, меѓутоа одеднаш кога ќе сватат луѓето дека стварно имам собствен интелект и емоционална интелигенција, истата си ја користам и вредности, тоаш дефинитивно те гледаат малце поинаку. Бранимир, колку физичкиот изглед некој го користи, особено женските, за мислам во понатамошно напредување во кариерата? Не знам колку жените го користат физичкиот изглед, не би коментирал за тоа, би коментирал за оно што претходното. Мислам дека дефинитивно постои таков стереотип, дека ако некоја жена е убава, таа по дефиниција не е паметна, или ако некоја жена е успешна, таа мора да има некоја позадина. Не е успешна заради незините способности, него успешна затоа што некој стои зад неа, што и да е тој. Мислам дека нема поента воопшто да зборуваме дали тоа присутно или не се разбира дека е присутно. Од друга страна кај мажите воопшто не се зборува, маж може да биде и убав и паметен, све тоа нема никаква дилема и тоа е се присутно, нема дилема. Вистинското прашање е зошто е тоа така и што треба да се направи во врска со тоа. Ја мислам дека она што да се навратам, да се абстрахирам од оно до сега што го зборев за менувањето на системот и све, тука ќе се поврзам, ќе се навратам на оно што го спомнав за културата. Тука можеме да ги согледаме ние културни фактори, односно тоа е некој верување, убедување општествено дека
работите се такви, дека ако некоја жена е таква, мора да биде таква. И тие фактори, културните фактори по дефиниција бавно се менуваат, потребно е време за тие да се совладат, но единствениот начин да се совладат е преку едукација, преку критика кога ќе видите нешто такво и преку укажување на примери кога тоа не е така. Кај нас имаме честопати примери кога не знам. Баш се прават дури шеги за некои вакви работи постојано во секојдневниот живот и луѓето не реагираат на тоа. Тоа исто мислам дека мораме да го надмине, кога ќе видите некој таков пример за потисната стереотипизација или шовинизам кон жените, да мора да реагираме, мора да укажуваме дека дури кога е тоа најдобро без лоша намера кажано, кога е на ниво на шега, на позитивна добронамерна шега, мора да се укажува на тоа дека тоа е лошо, дека тоа не сме така да се збори, дека тоа ги репродуцира и стереотипите и шовинизмот и дека едноставно тоа на некој начин ја прави жената да биде во полоша позиција. Да, не случајно јас преска кажав дека суштината на проблемот може да се промени од два аспекти. Еден, да, системски, за кој што само би сакала 5 секунди да ви презентирам лично искуство, а второто е свеста и совеста. Значи, ние самите да се промениме првенствено спрема општеството, спрема институциите, во себе да ја направиме промената, а потоа да нормално да влијаеме и на другите за да ја направат евентуалната. Имено еден од начините системски, ова дефинитивно кој што би помогнало за да се надмине таа родова разлика, каде што жените би можеле повеќе да се реализираат во својата кариера, е дефинитивно образованието и дефинитивно делот на child mind, на чување на дечината. Јас имав, мојата работна задача како основач на Конфи, генерален менаџер е само проблеми решавање. Фала му на Бога, се помалци имаме проблеми од клучно прашање, меѓутоа, пошто сум 24 сата тука за нашите вработени, 24 сати за нашите вработени, ги решавам нивните проблеми. Последно време, јас 2 работи само барам. Доктор и барам градинка. Зборувам за мајки кои што си се реализирале во својата професија и кои што викат ако не најдеме место да биде моето детенце чувано, јас морам да ја напуштам работата. Значи, тие се суштински структурни промени кои што полека ние мораме да ги правиме, а сигурно дека постојат и други начини, се сложувам со начинот кој што нема да се парсираме, кој што ти го презентира. Значи, има и лична промена и структурна промена. На крај да направиме еден заклучок, како луѓето при изборот на својата професија да се ослободат од стравот дека некогаш ќе бидат ставени под некој стереотип или ќе бидат нееднакви ако изберат професијата без разлика што сакаат да изберат? Треба да сакате и да верувате во нештото. Да верувате првен во себе, да верувате дека се уште постои таму некаде простор под небото каде што вие можете да се реализирате и остварите себе си. Ја верувам дека не постои нашето основно право како жени е да бидеш преди се партнер, нечи партнер, да формираш семејство, да си родител, да си мајка. Меѓутоа, покрај тоа има и друг дел животот, каде што вие можете да се го остварите своето основно право на работен однос. Верувајте дека во Македонија има таму некаде институции, простори и јавни институции каде што вие можете да се реализирате, да бидете среќни, да придонесувате не само за вас лично и за вашето семејство, да придонесувате и за општеството. И уште еднаш, значи, доверба, напорна работа, надминување на стереотипите, никогаш во овие 13 години како ја етаблирам и прв пат го користам зборот јас, така? Така, да. Прв пат. Како ја етаблирам компанијата, никогаш не сум искористила или ставила во предност својот физички изглед или тоа дека сум жена. Секогаш сум се поставувала одговорно, професионално, онака како што захтева преди се законот на Република Македонија и основните постулати на воспоставување на деловни односи. Значи, како да се ослободат луѓето при изборот на својата професија, да не бидат етикетирани или да влезат во стереотипите на општеството? Прво, луѓето треба да го прават тоа што сака да го прават. Значи, никој не треба да се прашуваат кога ќе бират професија, дали тоа машка професија, дали тоа женска професија, нема такво нешто, нема машки и женски професии, дали таа професија ќе биде добро платена, дали нема да биде добро платена, не. Работите го она што сакате да го работите и тоа е прво и основно. Второ, не треба да забораваат луѓето дека се дел од системот, дел од општеството. Луѓето не се изолирани острови и затоа мора секогаш да се мисли на крупната приказа, на крупната бора, мора да се делува на менување на системот, односно на сите овие начини што ги кажавме, да се пробува да се влијае кон тоа, да се намалуваат и стереотипите и опресијата на било кој начин. И не само во поглед на мажи и жени, туку во било која друга општествен облик.
Јас ви благодарам на двајцата за денешното учество на терапија дискусија. Мали. За да избегнеме стереотипноста и нееднаквоста меѓу мажот и жената, со многу работа, голема самодоверба. Тоа е заклучокот од денешното издание на терапија дискусија. Вашите ставови и мислења може да ги споделите на социјалните мрежи и да дискутирате за денешната тема. Во следното издание на терапија дискусија со нова тема која предизвикала најголем интерес. Благодариме за вашето внимание, се најдобри до гледање.